Оставка нема, но тужби за клевета и навреда има за дел од медиумите новинари политички партии, а кривична пријава ќе има и за Климент Чепуњовски поради неовластено снимање. Откако неколку пати одби да даде одговор на прашањето, генералниот секретар на владата Драги Рашковски вели нема намера да си поднесе оставка по објавената аудио снимка. Ева, ако ви треба не. Ако ви треба за некада да пратите надвор од Македонија, не. Мислам дека редно време да се врати достоинството на вршителите на јавните функции. Значи, тие не се мета за пропукување, нити пак некој има право да биде навредуван или на било каков начин омаловажуван од страна на било кој. Рашковски дециден не тендер, туку се завршувала веќе од почната работа. Со ни за документи, презентација и слайдови, Рашковски речи си еден час ги убедуваше новинарите дека опозицијата и дел од медиумите, која објавија снимката, шират лажни вести. Договорот за избор на италијанската фирма Леонардо според Рашковски е подпишан од страна на менеджментот поставен од минатата власт, односно од Живко Поповски, татко на поранешниот министр за надворешни работи Никола Поповски. Мислам дека период од каснење на 5 и пол години и тоа каснење, односно доснење во паза кога не е ни реализација на ваков клуциален систем за безбедноста на воздушниот простор во Република Северна Македонија е абсолютно недозволив. И затоа се сите овластувања, сите задолженија, сите обрски дадени од владата према генералниот секретар, према министерот за транспорт и врски и останатите кои што се инволвирани во целиот процес за да овој процес добија одредена динамика. Рашковски не демантира дека гласот на аудио снимката е негов, но вели несериозно е да се објави само дел од разговорот кој според него траел околу 1 час. Владиниот секретар додава: Разговорот на состанокот одржан на 18 октомври минатата година е снимен од страна на сега разрешениот директор на техника во МНАФ Климент Чепуњовски. Понизата дилеми во јавноста за Рашковски како генерален секретар на владата бил дел од вакв вид на состанок, тој појаснува бил задолжен од страна на владата за одржување на сустанок со представниците на италијанската фирма која го добива тендерот, представник од министерството за транспорт и врски, но и представниците од МНФ. Од опозицијата вчера до обвинителството доставија кривична пријава против Рашковски. Денеска пак повторно го повикаа владиниот секретар да си поднесе уставка, а обвинителството да побара притвор се со цел како што велат да не влијае на постапката. Во Македонија, според Уставот, важи презумција на невиност. Не се плашете да докажете што и како сте правеле вршејки јавна функција пред надлежните и истражните органи. Мојата цел е да се избориме за правна држава, А главниот постулат на моето политичко действување не е желбата за пари и власт, туку за спроведување на економска лустрација со која ќе добиеме колега конечно шанса да побараме прием во Европското семество. На денешната пресконференција Рашковски преку социјалните медиуми ги повика Климен Чепуњовски, како и Иванка Василевска од ВМРОД да поманае. но тие не присуствуваа.